Главниот проблем кај нашите родители е што кога детето ќе качи 38 температура, родителите прават крвна слика и ЦРП во првите пола сат. Не треба веднаш, треба да се остави. Тој, така наречен неспецифичен имунитет, е многу моќен, многу јак. И кога ќе дојде до една инфекција, кога телесната температура ќе дојде до 38.5, тоа е стимуланс да се ослободат повеќе од 3 милиарди леукоцити, кои што ќе отидат на местото на инфекцијата. И сега тоа се случува во првите 4 до 6 часа од покачување на температурата на 38.5. Најдобро е да поминат барем 12 часа, 12 до 24, па евентуално да се испита нивото на тој ЦРП, тој цереактивен протеин, што го викаме, кој што може да порасне кај деца кои што се со бактериска инфекција. Ние не лекуваме резултати. Лекуваме деца. Резултатите може да бидат варијабилни. Мора да се свати дека и крвната слика, и ЦРП-то, и целата лабораторија ни е само помошна алатка во диференцирање кога не сме сигурни дали се работи за вирусна или бактериска инфекција. Ја не бим советувал. Ние имаме состојби клинички каде што може да личат дека се бактериска инфекција во основа да е вирусна.